Согласно Изборниот законик на Република Македонија и во општина Прилеп утринава гласачките места беа отворени точно на време, односно во 7 часот, при што не се евидентирани никакви нерегуларности. Прилепчани ќе гласаат на 142 избирачки места, информираат од Општинската изборна комисија, а во текот на вчерашниот ден своето право на глас го оствариле пријавените изнемоштени и болни лица, како и затворениците. Во општина Прилеп, според единствениот избирачки список, право на глас имаат 64.309 граѓани. На почетокот, госпоѓа Шукуровска, кажете ни колку избирачки места имаме во општина Прилеп и колку граѓани имаат право на глас? Во надлежност на Општинската изборна комисија во Прилеп има 142 гласачки места. Како што кажавте и вие, тие се отворени во 7:00 часот, гласањето почна и се одвива. Можам да ви кажам дека по сите основи вкупен број на запишани гласачи се 64.309. Од нив дел веќе го искористија своето гласачко право. Тоа се лицата кои во текот на вчерашниот ден гласаа, и тоа како во казнено-поправните установи, така и болни и немоćни лица. Во Прилеп вчера 119 гласачи, пријавени како болни и немоćни лица, го остварија своето право на глас. Во текот на изминатите два дена се доставуваше и избирачкиот материјал. Дали тука евентуално беа забележани некакви проблеми, нерегуларности или слично? Материјалот беше уредно добиен од Државната изборна комисија, спакован од наша страна, предаден е на избирачките одбори, најголемиот дел во текот на вчерашниот дел, а во оние населени места каде што нема услови за чување на материјалот, во раните утрински часови им е доставен на избирачките одбори, така да во тој поглед досега нема никакви забелешки, барем до овој момент додека ја давам изјава. Се надевам дека нема ни да ги има. Со оглед на тоа што овој пат се работи за референдум, а не за класични избори, спомнавте дека вчера гласаа изнемоштените и затворениците. Кажете ми, споредбено со претходниот изборен циклус, каков беше интересот вчера, еве, за овие две категории граѓани кои што гласаа вчера? Во поглед на лицата пријавени за гласање како болни и немоćни лица, оваа година имавме помал број на пријавени лица во однос на претходната година, меѓутоа сите што ги исполнуваа условите согласно закон и согласно упатствата на Државната изборна комисија, им организиравме и им беше овозможено да си го остварат своето право на глас. Како што кажав, тоа се 119 гласачи. Во затворот Прилеп казната затвор ја издржуваат затвореници од повеќе градови во Република Македонија, конкретно 16 имаше, тој материјал е обработен и во доцните вечерни часови од страна на избирачкиот одбор предаден е на изборната комисија, а ние како изборна комисија го доставуваме до останатите општински изборни комисии. Инаку, според првичните нецелосни информации, одзивот на гласачите во првите 2-3 часа се движел околу 2%, што споредено со последниот изборен циклус е помал. Гласачките места, како што е познато, ќе бидат отворени до 19 часот.